Штип, Кочани и Свети Николе меѓу омилените дестинации на наркодилерите. Овие три општини и овој пат се нашле на листата на дилери на дрога, кои во овој дел од државата имале добро организирана мрежа. Ова на виделина го извади последната полициска акција, насловена како Брана, во која е откриена петчлена наркобанда која делувала во неколку општини од државата, вклучително и во споменатите од источниот регион. Групата се состоела од тројца организатори и двајца посредници кои од јули минатата година до јуни оваа година организирале мрежа на препродавачи и посредници и ангажирале повеќе лица за пренесување и продавање дрога. Меѓу организаторите е и едно лице од Свети Николе, на возраст од 35 години. Денешната акција е продолжение на досегашните акции за сузбивање на трговијата со дрога, во кои се уапсени 30 лица. При што заплените се над 4 килограми марихуана, семки од растението канабис сатива, 75 таблети екстази, над 9 грама кокаин, таблети МДМА и 1,6 милилитри масло од хашиш. Пред еден месец во акција наречена Лотос беа уапсени шест лица од истокот, три од Свети Николе, две од Кочани и едно од Штип. Тие биле дел од голема дилерска мрежа на дрога која била распространета во осум градови во државата.